Како тоа, тие кои се директно одговорни за безбедноста на самиот настан во Бирото за јавна безбедност и Министерството за внатрешни работи, во ОВР Кочани и Штип, како е можно тие да не се опфатени со истрагата? Законот за јавни собири јасно определува кога и за какви настани полицијата има обврска да постапи и да превенира. Доколку институциите постапиле согласно своите законски обврски, на терен ќе имало присуство на противпожарна бригада, брза помош, адекватен број полициски службеници и сите неопходни безбедносни протоколи за ваков тип на јавен собир. Се поставува прашањето како е можно да не се истражуваат лица кои вечерта биле на одговорни позиции со законска должност да постапат, но не го направиле тоа. Зошто актуелните директори на ДПИ и на УJП не се опфатени со истрагата? Истражниот процес, кој мора да биде непристрасен и целосен, се претвара во инструмент на политичко калкулирање. Се заштитуваат позиции, се менуваат стратегии. СДСМ, почитувани, нема да молчи. Повторуваме, секој кој има одговорност мора да одговара, без оглед на политичка припадност или моментална функција. Мицкоски треба да знае, граѓаните на улиците се борат токму против ваквиот систем, против овие влијанија, неодговорност и селективна правда.